sme svrsto rešeni da квалитетот, знаењето, лојалноста и припадноста кон верувањето на една победничка варијанта. А таа варијанта, свестена во кандидатите на Сојузот за еднината, е добра за Каркош, е добра за Скопје и ние имаме обврска да ја следиме. Пред малку бевме во Нерези, нашите сограѓани албанци од тој дел кој што живеат, рекоја случајно да не простите на еден човек. Ние прво ќе го поразиме, а потоа мислам дека нема ни тоа да го направиме. Туку заедно со Андреј ќе започнеме да градиме нови проекти кои што овде во Карпош треба да се направат. Тука нема да ги ветуваме сега проектите, јас нема да ги ветувам проектите, да ви посакам да ги честуваме празниците, традицијата, семејството, бидејќи како што каже Андреј некој на телевизија, лојалноста не смее да биде хендикеп, туку лојалност е навистина квалитет на едно, на еден човек и на едно семејство. И затоа да ви посакам да бидете горди, бидејќи Карпош заслужува, а Социјалдемократскиот сојуз има обврска кон Карпош, да биде Карпош победнички. Еден е бројот и за Андреј, и за мене, но еден бројот е и за Карпош, и за Скопје. 42 за нашата убава иднина, за овие деца тука што се околу нас, за нивната посветла иднина. Навистина ви се заблагодарувам за прекрасната атмосфера што имаме овде, за енергијата што ја добив, да уште пожестоко од попладне до 24 март го направим она што сите во Скопје го заслужуваат, а да пратиме силна порака кон Македонија. Опозицијата победува. Време е за промена. Благодарам. Сакам прво да ја поздравам, да ми посакам во очи на овој голем празник кој го празнувам и кој традиционално ние од СДСМ во Каркош го одбележуваме. Да ви посакам прво се најдобро на вас и на вашите семејства. И потоа да посакам да она обрска која имам, обрската Каркош да остане левата опција победничка, да остане СДСМ, да ја завршиме. Јас ви ветувам дека ќе направам се и уверен сум дека до тоа ќе дојде. Денеска со господинот Матрадули, многу ми не видова во ова брендирано комбе во кое се шетаме низ Каркош, бидејќи цело е кога има се, кога си тим, кога си дел од нешто. Ние имаме нешто со што треба се гордееме. Имаме припадност кон нешто што во Каркош значи прогрес. Во Каркош значи многу, многу добри работи кои Социјалдемократскиот сојуз во изминатите 20 години ги направи. Заради сето тоа, имаме обрска спрема граѓаните, да направиме Каркош и понатаму да биде најдобрата, најпросперитетната општина за сите граѓани кои живеат тука во Каркош. Јас сакам да ве поздравам уште еднаш, да ви посакам тука убаво да го одбележиме со оваа програма која имаме празникот, а утре да ве поканам во моје име, во име на Јани Макрадули, во име на нашата партија на СДСМ, на големиот митинг што го правиме на площадот Македонија во 21 часот. Да се здрави и живи, да живее Каркош!